Od danes započne tretata faza očistењето на речното корито на брегалница кај Штип. Се чисти делот од ректоратот на Универзитетот Гоце Делчев, па се до мостот кај Ново село, во должина од неколку стотина метри. Обезбедена е нафта преку владата на Република Македонија, додека градежната оператива е од Обштина Штип. Изминатиот месец се исчистени две делници, поточно потегот од мостот на улицата Рибник кај Вања Кежовица во долниот тек на Брегалница, потоа делот помеѓу двата моста, односно спроти Новата црква и платото кај Јаворот. На овој начин Обштината има намера уште од сега да превенира опасност од евентуално надоаѓање на водата. Со уредувањето ќе се возможи подигање на едниот дел на брегот на река Брегалница со цел да се избегнат можни поплави при евентуално поголеми или порани врнежи од дожд. Инаку токму кај Новосело Брегалница во два наврата беше голем проблем за овдешните жители. Пред две години реката поплави 20-тина куќи, а на почетокот на оваа година водата се искачи до критично ниво. Поплави и поголеми проблеми беа избегнати поради одличната организација и мобилизација на надлежните институции и граѓаните.